Дали е таа некоја си практична разлика во секојдневието измеѓу социјализмот у тоа време и капитализмот денес, ако ептен вака генерално ги кажеме? Па немаш тие времиња ти што ги кажуваш се, нели, по дефиниција социјални времиња. Така, Да. Социјално, социјален поредок. Да. Социјален поредок. Социјален Шведска поредок. оди кон таков поредок. Така. Овие. Денес ние се трудиме да имаме некоја социјалдемократија, имаш амерички капитализам, влијание на цел свет и Да. денес што би рекол дека е капитализам? За у Македонија збориме. Кај нас е брутален капитализам. За Македонија? За Македонија. Затоа што уште е во фаза на формирање и капиталот, и државата, и свеста. Аха. Кај нас е брутален уште, во некој, во најцрн, може, нешто да преминат од феодализам кон капитализам, знаеш, баш брутален. Не сме. Иако не сум јас во дејност приватна, па да многу да сум референтен многу, ама кај нас е сиров капитализам уште. Иначе, движењето кон социјално општество. Значи, преминот, бар по моје мислење, од социјализам, капитализам, ќе биде во социјални општества. Као што е Шведска, Норвешка, Финска. Како е таму? Премногу е социјалната заштита изразена. Премногу. Што им следува на тие граѓани? Бесплатно школство, бесплатно здравство, некои имаат. Југославија. Тоа не ли е кај нас исто у моментов? Не, ништо бесплатно. Средно школо, основно, граѓанка. Само до средно, до средно. Иди лечи се. До средно. Види, у теорија, мислам дека се следува. Е, па сега замисли у пракса. У пракса, да не дај Боже да замислиш, не, да треба да замисли ја најдобрата верзија на здравството, најдобрата верзија е тоа да ти е бесплатно. Да. Тогаш имавме. Кај нас ни приватно што може да Најдобра верзија на образование, најдобра верзија на полиции, на пожарни, на се што треба да ја штити државата и границите, и здравјето, и капиталот, и банки. Најдобрата верзија бесплатно. Тоа го има. Бесплатно за секој достапно. Ствари, кај нив дел од данокот оди за бесплатно школство, бесплатно здравство. Не, субвенционира државата. Премногу сум, не е дека не субвенционира во школство. Субвенционира, али мислам дека и плюс од граѓаните што плаќаат брзнаат пари кај им одат и го искусуваат бенефитот. Да. Кај нас е у теорија бесплатно, ама не дај Боже магне да ти треба за утре, за два месеца ќе те закажат. Бесплатно е, да. Меѓутоа за два месеца од сега. Тоа не е тоа систем. Тоа не е крива државата, за тоа веќе Не, дека крива кај нас како функционира. Коруптивниот систем доаѓа до израз сега. Коруптивниот систем во развој. А затоа ја викам брутален капитализам. И секој на секаков начин чека да сака да дојде до пари. Некој комбо да направи. Значи, више од 50% на нечесен начин сака да дојде до пари. Со мито, корупција, подмитување, по Дај ми, јас ќе завршам вамо, имам човек, имам. Да, еве сега вчера слушавте 50 души фатени, затоа што изигрувале законот за социјална заштита и пензиско осигурување. Значи, давале лажни. Што правеле? Лажни дијагнози, лажни терапии, лажно се, за да дојде до социјална помош и до инвалидска пензија. Значи, да лажеш дека си инвалид. Да, значи, тоа е систем, 50 души се уапсени само, замисли колку ги има. И што он прима? Мито, потпишува дека си, и не знам колку пари да е, дела да речем. Ќе каже без рака си, ќе каже, ќе напише дека немаш рака. Не знам што потпишувале, појма нема. Уште ли бе тоа? Моделот е окей, екзекуцијата, примената, кога треба човекот, индивидуата да го примени, да го таму паѓаме, таму паѓаме. Значи, јас сум бев во воздухопловство, уствари јас сум во воздухопловство сите 40 години од стажот мој, дури од Белград и тука. Можам да тврдам дека и во воздухопловство е 100% усогласно со европско законодавство. Во 90% од сите дејности во Македонија се усогласи со европско законодавство. Реализацијата е не се спроведува. Катастрофа, мито, корупција.